Петиција, потпишана од сите закупци на пазарните тезги на Штипскиот пазар, би помогнала во донесувањето на одлуката на парламентарците за целосно да го укинат новиот закон за зелени пазари, коментираат денеска штипските пазарџии. Јас лично мои производи продавам, не вршам никаков откуп или дотур на друг, друг не користам и сметам дека не би требало, а натака што ќе одлучи власта, не сме ни да можеме да смениме. Последната собраниска одлука за пролонгирање на спомнатиот закон со кој се предвидува дополнителна давачка на пазарџиите, односно плаќање на лиценца во износ од 60 евра годишно за закупците на пазарните тезги, важи за уништување на нивната егзистенција. Да, се согласуваме се, али сѐ уште тука и барем ја не сум информиран дека има нешто организирано такво. Уште тоа треба да даваме, тамам. Супер е работа, уште тоа да даваме. 320 закупци на тезги во Штип, колку што е и капацитетот на Штипскиот пазар, се длабоко загрижени за својата егзистенција, а предизвикана со одредбите од новиот закон за зелени пазари. Неизвесноста засега е пролонгирана до крајот на декември годинава. До тогаш, согласно последната собраниска одлука, е пролонгирано активирањето на овој закон.